Во време кога сѐ се сведува на инстант задоволства, независната театарска дружина Интимен театар од Битола јасно и гласно го кажува својот став. Од 10 до 13 март во скопското кабаре Џубокс со својата претстава Љубовницата, тие ќе се обидат и да докажат дека театарската уметност сепак одлично звучи и во социјално обоени простори. Во ова време на интернет контакти, личниот контакт станува неважен, неквалитетен. И сите сме по некој начин, на некаков начин нечии љубовници, во секаква смисла. И тоа е некако тажно. И ние точно за тоа зборуваме во претставата. Живееме во едно време каде што љубовта и тоа како е едно се наоѓа во едно од изместените работи, како што се изместените вредности со кои што се соочуваме секој ден. Ако сите жуднееме и сакаме да ни се случи љубов, како е тогаш можно на крајот сите да завршиме како нечиј љубовник? На денешната пресконференција целата екипа потврди дека една од главните идеи е да се доближи театарот кон граѓаните, особено кон младите. Кога луѓето немаат време да дојдат на театар, тогаш театарот ќе дојде кај нив. Заедно со актерската екипа, режисерката Ристевска е цврсто решена да стави на знаење дека за да се работи, потребно е само многу ентузијазам, љубов и храброст. Според неа, храброста е она што им недостасува на нашите извонредно талентирани театарџии. Токму затоа оваа млада театарска група, која постои само околу 3 месеци, има намера да ги испровоцира луѓето да одат в театар. Работи се случуваат околу нас кои се толку вулгарни, експлицитни, и тоа кај нас предизвикува да ние немаме потреба да се завиткуваме во никакви метафори, во никакви форми, поинакви театарски, во никакви роли, во никакви улоги. И ради тоа имаме таков интимен простор и интимни проблеми, некако не само љубовни, туку и социјални проблеми кои не замараат нас и нас ни се притисок, а воедно и на сите луѓе кои ќе дојдат. Според најавите, Љубовницата ќе ве натера да се запрашате што сте направиле за партнерот во текот на денот кој што туку изминал, а овој интимен театар ќе покаже дека театарските продукти не треба да се локално обележани, а театарџиите не мора да останат врзани за сцените на матичните театри.